Чудна работа, мајка. Обично за шо и да зборам, која било тема, стално има некој нешто да каже. Да се насмее, да извреѓа. Какара кикири, ти реков ми рече, муабет ме сваќаш, коментари. Арно, ама, почнав за швалињата, зборам и за швалерските работи. Штама, мате, штама, нема коментари, ќутат сите, знаеш како? Како со мувата на капата се сите. Оти ќути, не пиши, куде што ќе си помисли народ. Немој, аман, молим те. Ни ха-ха-ха, ни смајли, ништо. Оти што ќе речи народ, опасна работа. Кај нас овде порно око да ти извадат од муабет. Така што за да не ве стега душата, знам дека сакат да коментират, ама не ви дава нешто однатре. Ќе ја мениме малце темата, ај, доста му е. Доста е, аман, тренд ќе ги направам тие швалињата после. Многу полет ќе земат, и малце имат земено, доста уште повеќе ќе земат. И кога сме веќе кај трендо, јас не сум некој човек што е многу во тек со работите како се одвива. Арно, ама периодов едноставно не може да не биде. Во светот е се дешава полека, полека војната Украина може да ќе заврши конечно. И па на крајот ќе биде така како што тие големите сакат да биде, џабе сите се чукат в гради. Ако слезиш подолу во соседството на бака прасе му ги укинаа каналите, шо си има случајно, куј знае. Лоша работа е тоа, бе, човек, ти снимаш, снимаш години, вложуваш, правиш во приказна, сега шо снимаш, како снимаш, не е битно. Стално ќе има поделени мислења за тоа, ама битно, цел живот ти е та приказната и наеднаш так немаш повеќе приказна, ба. Лоша работа, што се има случајно, не знам, пак ќе речам, не сум многу, многу во тек. Гарант некој што знае ќе ми објасни во коментарите. Ама па на светлата страна се врати Дарко Влог. И то нешто се врати, се врати со се стобачи, со се све. Дарко Влог с трета верзија или која беше, не знам поред. Што значи ќе има смеа по Инстаграм. И така, бате, уле, се течи, се се менува. Освен патните трошоци. Е, тие, бате, не се менува. Исто така, знаеш што не се менува? Воздухот. Евентуално може да се сменат луѓето што се загрижени или не загрижени, ама битно воздухот си останва ист, како и многу други работи, нели? Така што дај да пуштиме шпицата, оти јас ќе замирам со муабет. Па да видиме за кој од овие неменливите работи ќе правиме муабет. Ајде, бате, пуштај! Патни трошоци. Терсене тема. Сам не само за во собрание ваму таму, општо. Е, шо ти? Оти луѓето на Балканот не се навикнати да рачунат некој работа. Ние тука рачунаме како што ни одговара нас. Значи, ако ти е тебе во прилог нештото, си го рачунаш, ако му е во прилог на другиот, тогаш не чини, не го рачунаш тоа. Пошто ете пример да речиме, ти си мајстор, еве, пример поправаш, не знам, водовод, струја, шо да, столици му правиш низ дома, не би. И се ош земаш мерки, гледаш шо е, како е, правиш математика, така. Ти му кажуваш олку и олку за материјал, олку за рака. Реакцијата која е? Шо направи, бе, мајсторе? Шо сторе, колку скапи сте, значи како имате поскапено. Оти ќе речи. Оти кога ќе речиш олку за рака, луѓето тоа го сваќат буквално. Значи материјал толку и другите тебе за в џеб ти се пари. Никој не рачуна ти дека треба години искуство да клаеш во приказната, знаење, време да потрошиш еден тон што би можел да го потрошиш на друго место кај што можеш да иземиш парината. Амортизација на алатот никој не рачуна, пошто тие алатите магично работат цел живот, не се расипват тие, не коштат ѓаул и пол да и купиш, така? И на крајот од денот никој не го рачуна превозот и храната, бе, ба. Никој не рачуна дека ти треба да товариш некоја кола, значи да ја товараш константно, да ја расипваш секој ден, за да одиш да му направиш нешто на некој. Не сваќат дека тие за рака парите кога ги поделиш на сите овие работи, останват мал процент. Истото важи и за музичарите. Ќе те викнат негде за свирка, ќе те прашат цена, ќе кажиш цена, шо сторе, бе, брат, колку души иди? Море, шо ти е гајле колку души идиме? Цената е таја. Дали ќе дојм сам или ќе дојме 100 души, шо ти е тебе гајле? Чим си се јавил негде, тебе ти е битно тој некој или некоја да дојде таму, така? Шо прашваш сега колку души, шо е битно? Ти пробваш да ја понижиш работата за да спуштиш цена. Не сваќат дека понижват со муабет. Оти како што рековме, мислат дека ако одиш сам, пример, или ако ојте двајца, тројца, дека ти парината в џеб ги клаваш. Никој не ти рачуна време потрошено, школа, пари за опрема, пари за другите луѓе што треба му и даеш, пари за патни трошоци, за храна, дур сте таму вам, пари за престој за сите, пошто некогаш завршваш во 6 сато, не можеш ти да возиш 4 сати. Сам и да можеш, не е битно, не е хумано. Јас, пример, обожавам тој период да возам, ама некогаш едноставно не се вози, море, напор е тој. Или ако не спиеш, треба платиш некој возач да те однесе, да те врати. Исто е. Бадно, никој тоа не ти го рачуна. Никој не рачуна дека го правиш две свирки секој викенд, макар што има луѓе што прават по пет, шест, дека на неколку месеци треба да лупниш четири-пет илјадарки за масло менвање, дека еднаш, два пати годината плочки, кочници ќе мениш, дека гуми ќе менуваш скоро секоја година, дека кога тогаш ќе светни нешто жолто црвено во колата, кај што ќе треба 500.000 евра да даеш. Да не правиме муабет па па за инструментите колку не му е гајле. Дека си дал ѓавол ипол за некоја гитара или за некој микрофон што некој ќе го земи и ќе го макни во чашата внатре. На никој не му е за тоа гајле. Битно оти ти толку пари бара. Ама како рековме, еднострано е. Оти луѓето зборат само за тоа што му одговара. За тоа што не му одговара, не зборат. Оти ако му свртиш математиката ти на некој сопственик и му направиш математика колку луѓе, колку карти, колку заработка и така натаму, ќе ти рече: "А, чекај, ама не е така, јас имам." Па имаш бе, брат, нормално е дека имаш. Кој нема трошоци? И баш од таа причина глуп е тој муабет да се прави, така? Истото важи примери кога ќе аплицираш за било која работа некаде, кога правите муабет за плата. Секогаш треба рачунаш дека во таа плата ти влегват и патните трошоци, треба си направиш математика дали воопшто ти се исплати да оди. Е, са знам дека тука владее некој менталитет во смисла: "Абе, џабе работи, џабе не си. Поарно ќе одиш негде, некој динар ќе излегва, дома да не си." И баш заради тоа сме новадереџи. Оти малце од малце повеќе ако се ценевме, немаше да биди така, ама добро. Здравје Боже, еве има нови генерации, може ќе се разбудат малце, може ќе му текне. Оти пример, ај да живееш во некој мал град, Демирхисар да речиме, и да работиш во истиот град, не е толку страшно, пошто три улици се, брат, пешки се оди од едниот крај до другиот, кај сакаш биди. Јарно, ама ако живееш Скопје и не е баш така едноставно, пошто со минимална плата Демирхисар можда некако ќе преживее. Тешко ќе ти биди, ама некако ќе се снајди. Ој со минимална плата оди на работа во Скопје со превоз или со кола, било како, па да правиме муабет дали ќе преживее. Значи, секогаш кога договараш нешто, треба да имаш во предвид дека човекот или ти, зависи од која страна си, треба некако да допатува на работа, треба да јади и така натаму. Што ме носи до дотичната ситуација што се дешава со патните трошоци, што е популарна сега. Што не дека не била популарна и претходни години, имало луѓе се бунеле. Од време на време му светнува, си велат луѓето: "Чекај малце бе, што е ова што се дешава?" Ама како и за се останато, така и секој чуто за три дена. Ќе се побунат малце, ќе покажуваат приказни, толку ќе биде. Ќе клат на вестите, ова се случи, она се случи, покачва маржата, качва горивото, струјата, паѓа горивото, струјата, пензија, ова, она, толку бате ќе се заборат тие трошоци. Работата ќе се направи вода под мосто, тие што си земат средства за патни трошоци, ќе си посвиркат малце, ќути си, терај си, ќе си направат. И така до следните статистики, кај што исто така народот ќе биди в чудо невиден одново. И тогаш пак ќе го повториме муабет. Се имаше и пратеници што не ќуте. Имаше некои што се огласија, што беа на интервјуа, што кажаа колку е трошок, колку е амортизација и така натаму. И сето тоа е во ред. И тие што имат фирми обично знаат, земаш сметкопотврда таму од бензинска, носиш сметководство, колку се тури на бензин, тантара пантара, ама на крајот на денот никој не може да знае за кај го имаш тој бензинот турено, така. Ти битно ќе опишеш во трошоци, ќе си земиш парината и здрав жив. Битно имаш доказ дека си потрошил толку. За каде не е битно. Од друга страна па и овие што коментираат, што се бунат, приметив дека 99,9% од нив или никогаш во живото немат возено, така што појма немат што е амортизација и колку уствари има колата трошоци со не. Нити па имат патувано секој ден или секој втор ден за да знаат како е. Или го зборат тоа од инат, ретко кој е конструктивен. А има конструктивни муабети што може да се направат во приказната. Пошто, на пример, можеме пример да земеме од некои европски држави, кај што премиерите, значи главните премиерите одат на работа со тротинет, со точак, пешки и така натаму, со автобус, со метро, со што и да е. Значи, пред се се пример за граѓаните како тие да се понашат. Е, са добро, додуша во свето не се ѕвезди пратениците. Обично кој помини пратеник низ Германија, низ Белгија, низ вамутаму, појма немат луѓето дека е пратеник. Додуша Германија, кој размислиш, многу, многу и не се замара народот со ѕвезди. Си го терат животот тие ѕвезди, со ѕвезди, хороскопи, такви работи не се замара. А за разлика од таму, кај нас се тие главни ѕвезди. Нема некој попопуларен од политичарите. Значи, кој сакаш застани било каде на улица, сите ги знаат. Освен можда јас не ги знам баш сите на име, неколку души знам вака. Ама бериќа. Што значи народот кај нас можда нема познае некој пејач на улица или некој јутубер или шо и да. Ама зато политичар, бе, бате, одма вака се бера. А и да сакаш не можеш да ги избегнеш, бе, брат. Вака во гужва може нема го приметиш, ама тие кога ќе идат, идат со 200 души обезбедување. Мислиш сега помина некој, куз некој помина. Море се блокират семафори, море. Па ако се погоди Скопје да треба некој од нив да помини, леле, то така гужва не виде. Јас се кладам дека најголема причина за гужвата скопска се овие луѓето што врват со привилегии, да речеме, што се над сите луѓе. Значи, патеката нив да му била непречена, ти шо знаеш, некој од негде можда нешто ќе направи. Оти свето околу нив се врти. Ние другите, кој не тркала нас, нека ни прави кој сака што сака, не е проблем. Ние заменливи сме. И сега јас не знам како е да си толку многу голема ѕвезда, ама малце од малце, кој беше и долу, фатив еден период кај што не можев по јавни превози да се возам, кај што не можев по улица Раја да одам и така натаму. Тие што ги доживеа тие времиња знаат како бе. Арно, ама мене не ми плати народо некоја најуба кола и обезбедување да ми плаќа и патни трошоци, не знам што. Не бе, бате. Спаркчето што си го имав, ќе си го земев со мене и терај. Ој патни трошоци, ако ти чини ќе дојдиш, ако не, кој те праша, така? Така што ајде, разбира. Имаш некаква титула, луѓе те знаат, треба да стигнеш на време на места, на настани и така натаму, нормално. И само можда не мора најскапите и најновите коли да се возат, ама дека треба да се убај коли функционални, оригинални сите марифети, треба. Дека кошта одржавање на такви коли, кошта. Арно, ама ко што рековме пре, дека треба тие патните трошоци да се дел од платата испланирана за нештото, треба. А бога ми, на таа плата што се зема, мислам дека е малце срамота да одат толку милиони на патни трошоци, оти ако некој може да си дозволи да патува, тие сте луѓе. Ние не можеме да си дозволиме секој ден, секако. Малце и срамота што го правиме муабет уопште. Арно, ама, кој ме праша, така? Пошто еве, на пример, и јас работам Скопје, живеам Битола. Значи, патувам за на работа. Па никогаш не сум побарал пари за патни трошоци. Додуше, кога би ми понудил некој, можда и би ги зел. Ама дека јас лично ќе побарам, дајте ми за патни трошоци, не можам, бе, брат. Срамота е, не знам, мене срам ми. И то, пази, плата што нема благе везе со тие таму плати што земат со патните трошоци. Да имав јас толкава плата и да ми ги дават, не ги земам, брат. Или би ги искористил за да се вложи во нешто, да се направи нешто поарно за сите, или, пример, би ги донирал. Пошто дефинитивно има милион места кај што може да се донира. И пак ќе речиме, ако некој може да донира, тадам! И не дека се споредвам, далеку од тоа. Разбирам дека не е исто. Имате некаква функција, некаква одговорност кон народот и баш заради тоа. Оти, пример, јас знам дека луѓе ме гледат. Рековме неколку вас, ама ете, одреден број на луѓе ме пратат. Јас лично осеќам некаква одговорност кон тие луѓе. Сваќам дека и макар и само роднини мои да се, небитно, дека утре некое дете што ме гледа сега ќе земи пример од мене за понатаму во живот. Што значи, јас носам некаква одговорност и морам да бидам некаков пример за некој. Па да не правам муабет за толкави ѕвезди. Мислам, ви се молам. Ама да, на крајот пак ќе биди кучината си ла, карвано си наплаќа патни трошоци и така сите си живееа. Би рекол сите среќно си живееа, ама некој среќно, некој понесреќно малце. Мислам дека доста е за денес, очу е тешка темата, дури се извлечка многу. Поздрав и имајте убав ден.